Спортската академија по петти пат ја започнува потрагата по спортски таленти во Република Македонија, кои што ќе бидат дел од Спортската академија во паралелки за фудбал, ракомет, кошарка и тенис за учебната 2016-2017 година, а освен во Скопје, предвидени се паралелки во општините Битола, Велес, Гостивар, Кавадарци, Охрид, Прилеп, Струмица, Тетово и Штип. Селекцијата за спортската паралелка во фудбал и ракомет во Прилеп ќе се реализира во среда на 27 овој месец со почеток во 12 часот. Треба да бидат опфатени исто така, значи, градови и општини од овој регион, односно од Кавадарци, Неготино, Крушево, Македонски Брод и Кривогаштани. На учениците кои ќе бидат примени, а кои не се од регионот каде што ќе ја посетуваат наставата, ќе им биде обезбедено сместување и храна, а превоз до училиштето и до спортските терени ќе биде обезбеден за сите ученици во согласност со законот. Селекцијата ќе се врши по региони преку скаутирање на стручни лица, селекција од стручен тим и тестирање на психофизичките способности од страна на стручна комисија, а учениците ќе работат со креирана програма за образование и тренинг. Ние како тренери работиме исклучиво по програма која што е селектирана од УЕФА, заедно во согласност со соработка на Фудбалската федерација на Македонија, од селекторите кои што ни ги нудат нашите тренинзи кои што ние ги работиме со паралелката по фудбал, значи во овие претходни две генерации, а истото важи за наредната генерација 2001 година. Спортската академија овозможи услови каде што ги исполнуваат сите стандарди на фудбалската игра, односно се тренира на теренот со вештачка трева, со прекрасни услови, димензии по сите стандарди. Селекцијата ќе се врши на теренот со вештачка трева, кој што е предвидено за во среда, во 12 часот, а сите кандидати кои што треба да дојдат, треба да бидат присутни таму во 11 часот, каде што ќе има, значи, директно двајцата тренери со помошниците и менторите, и селектори од Фудбалската федерација испратени, и сите оние кои што ги исполнуваат условите и критериумите ќе бидат запишани во оваа спортска гимназија, каде што наставата ќе се извршува во гимназијата Мирче Ацев. Целта на Спортската академија е учениците, спортски таленти, да се оспособат да постигнуваат врвни спортски резултати, како би биле подготвени да станат членови на националните спортски селекции.